Dobrodošli u ova vremenska прогноза на телевизија Телма. Променливата временска состојба продолжува и во текот на утрешниот ден, па јутре во најголемиот дел од земјата ќе провладува променливо облачно време. Во делови од земјата ќе имаме и сончеви периоди, но наместа и повремени слаби локални врнежи од дожд, наместа проследени и со ретка појава на гремотевици. И во текот на утрешниот ден останува под влијание на северно воздушно струење, па ќе се задржи релативно посвежо време. Скопје наутро сутринска температура 16 степени, дневна температура до 30 степен, Куманово 28, како и во Велесететово, Гостивар 27, Маврово дневна температура до 20 степен, Крушево 22 степени, околу Охрид услови за локална нестабилност и дневна температура до 25 степени, Претор 24, Битола утре со дневна прогнозирана температура околу 28 степен. Во Кевгелија дневната температура ќе се искачи до 31 степен, Демир Капија до 30, Струмица 29, Радовиш за 1 степен пониско, односно таму дневна температура до 28 степен. Во Берово наутро 10 степени над нулата и дневна температура до 24 степени, околу Берово услови за попладневна нестабилност, Крива Паланка 25, во Штип дневна прогнозирана температура до 29 степен. Во петок не следува стабилизирање на временската состојба во најголемиот дел од земјата, ќе уживаме во претежно сончево, стабилно време со мала до умерена локална облачност, така имаме и пораст кај дневната температура. Таа ќе се движи во интервал од 27 до 35 степени. Претежно сончево во најголемиот дел од земјата ќе провладува во сабота, дневната температура во интервал од 28 до 36 степени, а дополнителен пораст кај дневната температура очекуваме од недела, па и од почетокот на следната работна недела, и ќе се движи во интервал од 29 до 38 степени. Гледавте метео, останете понатаму на Телма и пријатно.